Главна тема деновиве во јавноста е идејата на Али Ахмет и Јарбен Таравари, председателот на државата да се избира во собрание, а не на избори. Нивната идеја ја правда со тоа дека функцијата шеф на државата е тешко достижна за албанската заедница, па затоа се надеваа дека тоа може да се постигне преку можен политички договор со македонските партии. Политичкиот аналитичар и поранешен председателски кандидат Имер Селмани за ТВ21 вели дека изборот на председателот во собранието ќе биде далеку поздрав за демократијата и ќе придонесе за државата да биде постабилна. Дебати за мрзање, подисашту е за консензус им бренда парламентит, да ти ште шума и шундечум, шума и добишум, и ние дебат ку да узисте президенти штетит гавет парламенти. Демократин тон да ти ште мешан дечме, јамат шуме биндур, за афадјат ошти проекти цили да бан штетин тон елемат чендрувашам. На прашањето зошто македонските партии се против ваквата идеја, Селмани вели дека изборот на председател преку избори им оди во прилог, бидејќи во вториот круг секогаш поминуваат само кандидатите на двете најголеми партии. Нумрат за президија президент и дред продрен га чудетарот, еш на фаворт бесисетнике Македонасе. Гарохет на раундин е пар га джилбашксит етнике, кеми лед кандидат да на те партани на ксо зјевје. Мир пан фонд, джаса четохин на раундин е дит прап јудетикоат ди кандидат вето ди партиве политике Матмлаја, да ја пастај на вети тархеч ангажимин е шумица с етнике Македонасе. Според Селмани, председателот кој се избира преку избори, постои ризик да се фокусира и да се грижи само за заедницата што го избрала. Доколку се одлучи шефот на државата да се избира во собрание, Селмани настав дека во тој случај треба да му се зголемат и надлежностите.